Thank you.
я сам начал действование на поводу моей страны, со своего только старый, со мной выгостали. Он что, он воздан, воздан, как трэмпели, по записите Томске, что располагал на Иерусалиме телевизия, оно что он го располагал в своята приватна дискотека, представила такова полоцо, что и децени, децени назад, че избурува за еден творечен ген. Не съм как организатор, предсените по човек, защото още има наистина фантастична инвенция. Што е оно што е Талес? Талес най-одне на микропоклон елемент да развие таква борска сутрашина, знае да се бидува со редмолите, со еденцијата, со еден збор дава да си отличен велик, што представува и представува и натаму посебен идол кај современите кларинетисти да се толежат. Оно што е посебно за него, тоа е што он со своето посилиње даде свој личен и тоа македонски велик. Дале, по чалгијата, не знаеме дека чалгијата како оркестарски состав е интерпретација на Сотореса на Дориетот и тоа прилагодена врз нашето културно настроение, чалгијата има наш препознат македонски чалгијски стил. Дале, бронесме со своите посилиња, со своето казарство, кубаво и нереден стотен цигора, даде типичен чалгијски македонски стил. И ти кажем, Талев стил. Всека негова импровизација е уникатна. Знаем дека импровизацијата е моментална инспирација. И тоа, и нека моментална инспирација, секогаш Талев е единствен, секогаш Талев е оно што представува инвенција, која што наистина е, преки има Божи, много го чуеме, што значи да тој твореч, тој ген, кој е осаден, или што значи, мислам, интерпретатор. Во таа смисла, ова монографија на господинот Стефан Дунавски, кога го е безватен во страна, прво како негово лично одложување с прва родител и второ како одложување с прва народен доведник, представува еден смак значен запад, којите широката јавност паре во одноменоски знае со својата свирка, со својот доведник. И тоа е зова, и да ни пари и да запознаваме. И како човек, и што за него спорува слушачите од областта на публистиката, што за него зборува написите домашни, и тоа почне значено што зборува за него и свиските написи. По одредни на авторот на книгата, име може да заоткриеме значени документи кои што тоа мисли не нам малко ме познати, непосредно поврзани и со само за народни артисти на Македонски танец. Дали како гостен 1950 година беше токарен со само танец свој на таа мабинска турнија во Соединените Америки се држи 3-4 месеци и во Канада, затоа што тоа што аз во танец бе собрани на истини недобрите игравци, недобрите пристоговци, недобрите личеви, а Дали како тоа што беше најдобр артист беше токарен. И благодарение на ангажирањето на автор на книгата, благодарение на писите што се кажани во светските печати пред цело Америка, ние сознаваме неговиот удар во Африка, а паралелно со това сознаваме и што танец заедно со Дали, заедно со Сирпи, Ефрми, Пестопис, Мисичен, Дали во тоа гостување не само меѓу американска јавност, а исто времено и нашите потреспората, затоа што средбата со танец, средбата со Оле Ефрми, Мисичен, представувала мислина секојдневно живување, се паметат и настани, се паметат и се трябва забележени во монографија, написи во наши сограѓани, што од ова што време написи во печатот. Ја, така, во ова книга се тяваме и современи написи од оние што секојдневно комуницират носачите на звук со Дали Арменовски. И да не дојам повеќе, затоа што нека сум се прави клес во ова дълго, Дали, покрај ова збирка, нека да е 1989 година, по соработка со тогашната културна просвета за Целископија и за тој прв збирка на негови обра. Значи тоа е уште еден момент што зборува за негова за него и како инструменталист, исто време за него и како автор. Веков Дали паралелно со како инструменталист, паралелно како автор, навистина се гради во секупата наша културна историја, а морам да кажам дека народна музика е значен дел од нашата историја. Еве, да заобиколам овој како сообраќање, още еднаш да ви заблагодарам пред се на Шко Дали Арменовски, на оно што тој го даде на нашата народна култура, што неговите крајни стени и още децени на назад
неговото име е зрачник за својата свирка, а истовремено се благодарам и на авторот, што наистина овозможи ново издание двојазично, па да кажа дека ова издание е интереснавено, што ќе се може да комуницира и преку записите, и преку музиката со Тарија Мемански. Истовремено, да искажам благодарност на кој на одбирате секрите и на издавачот на КДП, на Матица Македонска, што најде стух покрај вашето друго издание и на вакво издание да се најде во Лето програма, верувам дека кога нема да е прво на Матица, нова издавача куќа, дека наистина многу ни е народна медицина да служува, па да треба да бидат бележени и со документ, паралелно со нивните изведби, затоа што кој тоа да стане е на наше следващо. Учено се благодарност и сигурно сме по свечено помолирање, ќе кажа што е господин Стефан Френски, а ќе не одостои и што пале и со едно негово визирање, само да кажа дека покрај кој не тоа пале обинуваш тие сестра приличат свири на гајда, на галоче, на шукалка, на зурза, па дори на папа. Значи, тоа зборува за неговата величина, бидејќи ја пак ќе кажа без да ми замечам дали, дали е единствен со својот пари. Не надминат и нема да биде никој штатар. Како е пишувано. Вака исцрпна биографија е невозможно се направи ако се нема подршка од својата фамилија. Ова пријаќе и благодарам на мојата сопруга Маргарита и на моите синови Климент и Никола за сесарната подршка. Ова монографија има своја историја. Првобитната идеја беше да се направи интернет страница за татка ми. Тоа почнам да ја пишувам од декември 1997-ма и беше готова на 18 септември 1998, кога се инсталира на интернет центарот на Македонски телекомуникации, а истовремено во истиот ден и на интернет центарот на американската компанија Geocity, која е сега дел на компанијата Yahoo. Од кога се инсталира на интернет оваа страница, имавме многу посетители на страницата, меѓу првите се јави господинот Димче Цветковски од градот Бафало, Нјујорк од Соединените Американски држави и заедно со неговата пријателка Сузан Префонтајн. И кога бил уште мало дете, ни пишуваше во Параката, живел во Ресен, ги слушал ората на татко ми, Брусничко, Невенино, Буковско-Свазовско и другите, и бил одушевен од неговата музика. И сега, во јануари 1999 година, кажам на неговата пријателка Сузан Префонтајн, дека ево тоа време која живее во Македонија, беше многу славен Талев Неонски, дали има за него некоја интернет страница, и она која погледава одма е нашата интернет страницата, и они биле во утешевени, и посебно Димче ни прати порака, вика, дали Неонски, вика, го сметам за најдобар кандидат на сите времења, неговата, вика, музицирање е надвор до овој свет, и никој не може ни да се приближи. И вика, сеќен сум еден ден, вика, сигурно ќе го стретам татко ми и ќе се лакувам со дедовиот кладис на сите времења. Потоа, оваа книга е, мислам, осен од весниците од Америка, кој што ги обезбеди Димче Цветковски и неговата пријатка Сузан Префонтајн. Тука сакам да истакнам дека имаше и од весници од Швейцарија, кои ги обезбеди нашата пријателка, мене и на мојата сопруга, господината Сузана Јолевска, која е тука присутна и незинат сопрек доктор Зоран Јолевски. И мога им благодарам. Потоа, господина Чош Андреса Чпанција, исто музичар си балканска музика и други тоа и на вестници, на французските вестници, кога както му решено, земја сам сам во Германија и во Франција, кога исто, кои ги шурували сите имали 84 концерти во 59 градове во Америка. Самиот менеджер на тоа турнеја, господинот Римон Гије, кој имал во тоа време собствена компанија, имал дека оно што танец го изведува, дека ниједен само во светот не може да го изведе. А вика, тоа е заради тоа што момците и, мислам, изичарите и игроците внесуваат своја срцето во својата игра, како за пример, за тоа е
кој е тисто талент немски. Исто сакам да настапам дека еден од најголемите успеси на македонската култура е секако гостувањето на македонската ансамбл танец во Америка. Тие настапиле на 20 јануари 1956 година на американската компанија CBS и тоа во едно од најпознатите програми Omnibus, емисијата на Ford фондацијата, која сега видео запис се чува во Конгресната библиотека во Вашингтон. И на интернет може се најде тоа дека ансамбл танец настапил 20 минути на CBS програмата и сега оне секој посетител на Конгресната библиотека може да ја види таа видеокасета. Што е најзначајно, на 27 јануари ансамбл танец настапил во Карнеджи Хол, едно од најславните сали во светот. И тоа било нешто едно од најголемите успеси на било кој ансамбл кој што гостувал во Карнеджи Хол. Коментаторот на Весникот, Нјорк Тајсон, да само похвали за настапот на ансамбл танец, кај таков сил, такви игри, кај никогаш не виделе. И вика е изодена музика и на прво место го спорива вика незабравното Кавач и искам да изгледа истина. Видите, на прво место има татко ми, а татко ми освен на Кавач е настапил на планет. Во сите други вестници, во Сан Франциско Хроникал, во Лос Ангелес Таймс, во Бостон Тавелес, Чикаго, во Вашингтон Пост, сега се спомнува дека најголем успех го живела играта шопска подиплювачка. А виртуозен солист на клавите бил татко ми. Мои фрази свирам по чуш. Да, значи во неговите фрази си имал и своји собствени делови компонирал во тие ора. Исто е многу важно за кажувањето на светскиот американски вестник Life Magazine од 9 април 56-та, кога кажува, вика, а само танец прикаже таков силен приказ на игри, што светските американски држави никогаш не видели. И, значи, тоа се најголемите успеси на македонската култура и секако огромен допринос во тоа светот дал и татко ми. Освен во турнејата во Франција и Америка, татко ми бил во Швейцарија, каде настапил исто со две своји собствени ора, специјално на посебно програма на швейцарската телевизија, со Бруснин школа и Питовско-Сватовско. Потоа исто голем успех имали во Германија, каде сегде ги одешувале, исто е по 85 настапи. Освен тоа, татко ми потоа е формирал свој собствен оркестар, каде има многу грамофонски плочи, касети со радио телевизија Белград, со Југотон од Хрватска, потоа со македонската телевизија има касети. Потоа има настапи на македонската телевизија со концертот од Моцарт, крајниот концерт К6.22 за во придружба на Тања Шопова. Потоа со од Ернесто Кавалини, композиторот Фиори Ресинани, многу тежок концерт во придружба со чувениот пианист Владислав Палфи. А како перформанс на што свира во класичен концерт во Македонија, а во на 24 мај 56-та настапил со собрачкиот оркестар на програмата на Радио Скопје која била директно пренесувана. Исто пред да дојдете овде се слушате некои делови музика од еден компакт диск што ќе се промовира во септември во Америка. Во некој компакт диск е снимен со нашиот фамилијарен оркестар. Јас се пратам на Тапа. А по одредени делови, заедно со моите синови Никола и Климент, свириме на кавалче одредени делови. И карактеристично за овој компакт диск што има три видови музика. И цела музика е компонирана татко ми. Има три джез композиции, шест македонски народни ора и еден класичен концерт за кларнет. Кој е во книгата? Каде е што биографирано во книгата, а нотографирано господинот Марко Куловски. Ова, мислам, не можете да најдете човек во светот што истовремено свири и джез, и македонски народни ора, и класична музика, и во сите тие три области е најдобро што може во светот да ги изведува, а истовремено и самиот композитор на таа музика. Речисен се Кирил Тодески, зашто не ми посвети.
Ова прилика многу сак да изразам благодарност до книгоиздателството Матица Македонска и до директора Традиција, што ја издадоа монографија двојазична на македонски и англиски јазик, исто и на Министерство за култура на Република Македонија, што ја финансиски поддржава монографија. Друго е значено во оваа книга што има 67 мелографирани негови композиции од Фаткоми на македонски народни ора, има една чест композиција и класична концерт. Така да е тоа, мислам, една значена литература, мислам, и сигурно и единствена во светот, каде што има детално и самата биографија, а има и директно и на нашите најголеми словенски просветители. На рецензентите. Исто, благодарам и на рецензентите на и на Марко Колов. Што стварно во начин ги рецензира и на сите има тука, мислам, многу луѓе кои привнеса, само како да ги спомнам, некои кои заслушуваат стварно. Тоа е, мислам, вака, на освен спомнатите, на господинот Станко Лигриски, игравачот на самбо танец, земјата на градовите од турнијата на самбо танец во Франција во 1959 година, на мојата драга пријателка Роска Бадева, чирка на легендарниот пејач Никола Бадев, за две фотографии на Никола Бадев со Талија Леновски, еден проспект од 25 годишниот јубилејен концерт на радио телевизија Скопје, на господинот Марко Половски, музиколог и уредник и на музичката програма на Македонската радио телевизија за техничката помош на оваа книга, на Кинотека на Македонија за фотографиите од филмот Ритам и звук на Варда филм и за специјалната филмска презентација на овој филм за авторот на оваа книга и за Тара Огненски на 31 мај 1999 година, на Македонскиот ансамбл за народни игри и песни танец за временската програма за настапите на самото танец на Северноамериканската турнија во 1956 година, на Весли Синема и архив за информацијата дека е собственик на копиите од Омнибус програмата, вклучувајќи ја таа од 22 јануари 56 кога ансамбл танец настапи на американската CBS телевизија. Потоа на господинот на господијата Сузан Префонтайн за корекциите на англискиот текст до страна 130, на господинот Кристофер Брит за неговата завршна проверка и корекциите на грешките во англискиот текст и на професорот Олга Смирелска за лекторирање на македонскиот текст. Исто им изразувам за благодарност на македонски бизнес систем, аерокомпјутер систем и на Варда осигурување за финансиската поддршка. Благодарски. И на Благоја Девсовски, која мелографираше на родните ора, и на и на другите кои дадо принос во ова монографија. Ви благодарам на сите на присуството и сега неколку збора ќе каже татко ми за самата монографија. Толку воодушевен со сино, значи Стеван Степчев си го викам ја, толку труд да даде, толку интелигенција, значи, за да работи толку. Јас имаше и у село еден, значи, кој што сум роден, му викам да видите на интернет што има страница и кој видел, татко му ми кажува. Значи, вика, тоа голем труд, вика, тоа кошта, вика, 16.000 марки, тоа две години работеше. А плюс уште две години работеше, 4 години, значи многу труд се дало детево. И се чудам што го натера така, значи, да дај толку труд. И па, во прилог на тоа, и се како се јавува и кај тука се до мене, да е господино Тодевски, вака ќе се насмејам малце, абе воата вика, спије ти, не спиеш, сале вика. И денес ти што ми го спомнал, значи, сака да кажете ме кој ти, воата спије, ја не спијам, дека давам труд. Исто сум исто задоволен и, значи, на господино Раде Силјан, господино, значи, Тренчевски, господино Бојко директор, значи, шо има таква инициатива од Кајбот од културата исто, значи, шо и од преседателството, значи, шо толку застанат, значи, за това монографија на книгава и така. А па имам многу случаи, вака, се бавам со музика, некој па, епа, ми има на академија, школа, свириме ова, свириме Вебер, Моцарт, тај му викам, има случаи, значи, во некој случај детско знае да чеко беме Белград, значи од цела Југославија имаше музичари, одма и натвирвам и после ја му викам, се имате школа, му викам, бам, бум, узрам рачето, можете му викам, а не можеме. А па сега дојде време, па се јаде, кој полинам најтежок концерт, нали?
И сега тука во тој тежок концерт, тоа е чудо нешто се, да се употреби гадарка, зурла, кларнет, кој има по глава на еден концерт, точка по точка ќе се редат, прво живот и здрави. А и внуци ме многу сум задоволен, значи, прво почнал бе Ключева да свира. И на сину викам, ти ќе свириш. А бе, вика, не знам ја, внуците, па јас да ви речам една смешка мати. А бе, му викам ја, а бе, со деца, викам, не се сркам, маштеница, му викам, значи вака. Му викам, прво ти ќе вземеш, викам, тапанче, покупе две тапанче и зурли ми прајте друштво, значи, да купиме и зурли и тие работи. И после, ко почнал, значи, со мене да ропа, ја две тапанче имам, нигава тука те пнели. И удовасам ја, со левата ръка свирам, и понаме со кланет, така ви писи во книгата се. И колко пошлик, ајде кавалче и кланет едно време пред да оди на студија во Загреб, свиреше кланет, мислиш, татко му е таре, мисли, јас сум така свирил, а се ќе согнуме, тој со кланет, ако, тој е многу скромен, чути, ама, како свири кланет, да земи свири, значи, и за кратко време ќе се види тоа чудо, како го свират и внуците се. Извинете, што вам се кажа, сега па првата ова што викам компакт и што вика седе излегува значи во септембар. Кажа сигурно, а втората тиле е само чест, па да видат со свето и чест како се компонира, како се свири. А корисно за Република Македонија. Да. Скопје 9 јули 2001. Почитување. Покана за од премиерот на Владата Република Македонија. Почитување. Покана да присуствува на промоција на книгата Таврански виртуоз на која ти композитор ме причини посебна чест и задоволство, ме радува што промоцијата на книгата е во исто време со одржувањето на Балканскиот фолклорен фестивал, што е збогатува содржината и нова манифестација. Секако значено е и тоа што сте успеале книгата да издадете на македонски и англиски јазик. Честитајте ви за успехот и посвеќени на тоа што успеси го изразува моето жалење што поради одврските не само можност да присуствува на промоцијата на вашата книга. Посакувам промоцијата да ги доживе вистинските моменти што ги заслужува книгата. Со почит, Љупчо Гергиевски. Премиерот Љупчо Гергиевски, сега една од председателот на Република Македонија, господин Борис Трајковски. Почитувам уште помине. Почитувам господин Огнијовски. Не секојдневно е чувството... Волемо нешто овеме, аплодите! Дел на вашиот огромен музички опус, како ретко иментивен и надарен инструменталист и композитор. Многобројните гостувања и награди кај нас и до светот говорат за вашата виртуозност во ненадмедливиот спој на ориенталната и западната музика. Непоценлива е вашата заслуга за афирмација на македонската изворна и народна музика широм светот, но истовремено треба да се истакне и педагошката активност со младите ентузијасти и вашите следбеници. Вашата музика со вистичките настапи оставија белег на ненадмедлив планетист
кој својата непресечна инспирација наоѓа во невеното што го имаме во ова повеќе македонскиот фолклор. Мислам дека со зборови не може да се изгледа се она што се доживува во миговите на вашите интерпретации. Но сепак верувам во вредността на ова мемориалско дело, кој ќе остане како траен белег за едно блескаво име на идните генерации. Голема благодарност. На македонската музика во целиот свет, веќе преку интернетот, сите ќе можат и да купуваат и да слушаат. Сега да слушаме. Thank you.
центар и можете да ги набавите книги за издавател с специален попуск на специалната нова книга. Ова е Стефчие воро, зато сега да го свира. Ко светово, да, да. Thank you.
Thank you.